Драги мои љубители на спортот, добро вечер. Почнуваме арена четврток 18:30 часот. Има многу случувања, има новости. Имаше управен одбор на Фудбалската федерација на Македонија, веќе се почнат измените во статутот на Фудбалската федерација. Наскоро очекуваме дека за месец-два ќе добиеме нов председател. Меѓутоа за тоа има време, ќе разговараме уште два месеци имаме цели додека не добиеме председател, а вечерва ќе ја посветиме на еден спорт кој што вам е добро познат, можно расширен из државава, тоа е джиу-джицу. Меѓутоа, сакам поинаку малку да ја најавам оваа емисија, бидејќи имам двајца гости, прво ќе ги представам, а потоа ќе кажам тоа што сакам да го кажам. Мои вечерашни гости се председателот на джиу-джицу Федерацијата на Македонија, господинот Александар Ацески, и една девојка, млада девојка, која што полека го освојува светот, а се надевам дека многу брзо ќе освои Македонија. Тоа е Катерина Ацеска, борец, така се викна, борец во джиу-джицу, меѓутоа во текот на разговорот ќе да знаете дека се работи за една мултиталентирана девојка која што буквално ја бива за се, а за што се работи и ќе видите подоцна. Е, сега, ако добро ме следевте, ќе забележите дека реков прво девојка која што го освои, полека го освоила светот, а се надевам дека еден ден ќе освои Македонија. Нели вообичаено било обратно, меѓутоа се работи за тоа што токму оваа девојка на светски куп освоила второ место, на меѓународни турнири освоила прво, второ, трето место и така натаму, се работи за еден куп медали, пазли себе, а уште не видов дека некој во Македонија, некој портал, вестник или така натаму објавил нешто за нејзе. За разлика од нашите портали спортски, веќе во Црна Гора и пошироко, каде што се одржуваат овие турнири, на широко пишуваат за неја. Како и да е, мои вечерашни гости се уште еднаш повторувам, Александар Ацески и Катерина Ацески. Добро вечер на двајцата. Катерина, честитам за успесите кои што ги освоиваш, кои што ги правиш на меѓународен план, па и дома, нели? Како би почнал, ќе почнем прво со, ајде, постариот, ќе почекаш малку, нели се, уште си млада. Александар, гледам дека постигнувате, прво се работи за ваша ќерка, ајде, да разјасниме. Меѓутоа, без оглед, нема тука ни, како се вика, протекции, нема непотизми, нема ништо кој заслужува, оди, а Катерина веќе докажа дека е местото таму каде што е. Јас прво да кажам дека причина, најголема причина за тоа што ве поканив вечера беше Скопје Опен, оној меѓународен, голем меѓународен турнир кој што на 10-ти, на 10-ти следниот месец треба да се одржи во Скопје. Значи, тоа ќе не биде главна тема, ќе поразговараме по тоа и со Катерина. Како се одвиваат подготовките? Па добро, почнати се подготовките. Значи, со оглед на тоа дека Скопје Опен е 9-ти пат поред оваа година, искуството си го прави своето. Значи, ние сме испочитувале многу турнири во текот на цела оваа година. Еве, дојде сега ред и за Скопје Опен. Па се надевам дека и истите држави, екипи ќе ни испочитуваат и нас. Се разбира, Скопје Опен прерасна во еден навистина голем турнир, од една многу проста причина што имаме држави како што се Германија, Словенија, Турција, Бугарија, минатата година имавме гости од Африка. И сега, у кој друг спорт дошле? Од Африка. Од Африка. Да се сретнат од Африка или сега Србија, Црна Гора, Република Српска и така натака, тие близко по дефолт. И сега ние оваа година испоштувавме неколку турнири во Унгарија, така да очекуваме да оваа година со Господ напред имаме борци од Унгарија, за прв пат од Грција и од Албанија. Значи тоа ќе биде доколку се оствари оваа моја прогноза да сите овие држави што до сега доаѓале во Македонија и плюс да дојдат овие 3-4 држави, значи навистина пративме покана и во Полска, навистина ќе добиеме едно, во најмала рака едно балканско првенство. Рекувате ќе испративте покани, вратија некој дека па имаме нешто дека ќе да дојде? Имаме, да. Видете, што е интересно, значи ние зашто велам така веќе имаме некое искуство. На пример, некој што организира 5-ти и 6-ти пат,
некако не прати, не следи, ние се бегаме се погоре и погоре. Зошто? Па, например, ние кога имавме три борилишта, останатите меѓународни турнири, еве да речеме во Југославија, имаат две борилишта. Сега гледам дека почнаа минатиот викенд бевме во Сарајево, пред два викенда бевме исто, во Најахорина, на Пале. Сега они имаат таму три борилишта, ние сега веќе на Скопје Опен оваа година имаме четири. Значи, четири борилишта повлекуваат преку 20 суди. Так. Четири борилишта повлекуваат многу поголема посада. Значи, тие борилишта треба некој да ги обслужи. Так. Техничари и така натаму. Па четири борилишта повлекуваат 10 телевизори, 10 лаптопи и така натака. Сега, кој е во тек ќе ме разбере за так. Каква проблематика станува збор. Да, кој... сепак организацијата да. Не е тако голем турнир, да. Не е мала работа, колку... Еве, отприлика што зборуваат искуствата ваши од досегашните 8 турнири, колку екипи обично доаѓаат и колку борачи се тоа околу 25 екипи доаѓаат, тоа не е некоја бројка, не знам колку голема и јака, меѓутоа сепак 25 екипи со околу просек по 10 борци, околу 250 борци. Не е тоа бројка, видете, да бидеме реални, не е бројка за некое фалење големо. Меѓутоа за нашите простори... Меѓутоа не е ни за молчање во секој случај. Така е, така е, апсолутно. Изминативе години немало никакви проблеми, биле гостите добро пречекани, турнирот е навистина признаен од Европската джиу-джитсу федерација, што е многу битно. Влезање во календар. Влезање во календар 7 години поред. Значи, ние еден кикс да направиме, следната година нема да бидеме на тој турнир. Значи, Скопје Опен е сместен на европскиот календар како еден од подобрите турнири во Европа. Се не дека ќе дојде некој, ама добро, сепак Германија што доаѓа. А што значи тоа? Има некакво бодување или па не, имаме надзор. Надзор имате. Имаме надзор. И сега доколку има проблеми со судиите, некого да форсира или нешто, има многу неправди. Доколку немаме добри борилишта, доколку немаме добра техника, на пример на Скопје Опен, само првиот пат имаше повикување по разглас. Секој такмичар беше повикуван на микрофон. Так. Останативе 8 турнира, тоа борецот половина час пред неговата борба знае кога се бори, на кое борилиште и со кој појас, што е многу битно. Сега доаѓа германец, нема што он дали чул, дали не чул, кој го викнал, не го викнал, па добро му го прочитал през името. Ме разбирате како так. Или некој грк доека да му го прочиташ през името, не може да се разбере никој ништо. Си има екрани. Борецот си гледа кога доаѓа на ред, си се спрема полека, си се загрева, си излегува на борилиште и тоа тече воопшто не се прозиваат борците. Тоа е прво. Второ, ние, например, сме едини што имаме химна детски хор. 25 деца ја пеат химната. Сега, детскиот хор повлекува, сепак ние даваме маечки за тие деца, сакаме да бидат сите исто облечени, сакаме да ги донесеме, да им дадеме сендвичи, сокови и така натака. Повлекува некој вика, абе, не прај трошок, ќе пуштиме цеде. Мислам... Ова е... А, да. Плакатот за... Една од плакатите. За Скопје Опен. Скратена верзија некоја е, добро, не е ни битно. Сакам да кажам дека некои детали што ги правиме ние при организацијата, Европската федерација ги препознава и не так. Сврстува на Европски календар. Тоа е добро. И сако ти дојде една Германија со 20 борци, не може да не си на Европска федерација. Кого обично праќаат од Европска федерација? Па, последниот пат беше спортскиот директор на Балканската джиу-джитсу федерација. Он е од Република Српска. Значи, он е спортски директор од Балканска федерација. Ние имавме некоја ветување, некоја најава дека дури можеме да организираме и Балканско првенство. Меѓутоа, тоа Балканско првенство отиде во Атина, наместо во Скопје. Меѓутоа, председателот на Светска федерација е грк, па малку тие работи се. Ајде се, може би ти ги спремам, носите па и ти ми... Боже мој се, ние се трудиме, сакаме да докажеме и прикажеме дека сме кадарни да организираме и многу поголема манифестација. Александр, ова се турнири сме разговарали многу пати и никогаш не ми било до крај јасно. Значи, се работи, доаѓаат екипи или репрезентации? Екипи. Или доаѓаат и екипи и репрезентации, зашто... Јас, како што знам, во некои спортови, како што е тоа каратето, джиу-джитсу или е, може би теквондо и така натаму, некоја екипа може да биде представена како репрезентација и слично. Како е кај вас? Видете, кога е турнирот Опен, добро. Скопје Опен, тогаш може да се пријават и екипи, и репрезентација. Так. Балканско, европско и светско мора да е репрезентација.
Так. И мора да е еден селектор што ја води таа репрезентација. Зборуваме за балканско, европско и светско. На меѓународен турнир може да се пријават од една држава, на пример јас од Бугарија оваа година имам 5 клуба. 5. Так. Не еден, не два, не 5 клуба. Сите 5 клуба имаат свој тренер. Се разбира, не може некој од Динамо Русе да го знае Боресо што дошол од Благоевград. Меѓутоа, кога се прави репрезентација, тогаш селекторот си прави собир. Какви тренинзи, што тренинзи, тоа е помогува. И он си бира кој... Он си бира, излегува на балканско, европско или светско и си така се пропишани правилата. А така. Кога е опен, кога е турнир опен, тогаш можат, например, Република Српска настапува како Република Српска 9 години поред во Македонија. Сите клубови... А тоа е репрезентација, оствари, или клуб е некој? Клуб. Сите клубови, меѓутоа, бараат табла каде што ќе пишува джиу-джитсу федерација на Република Српска. А ние знаеме, уствари, дека се петина борци од Ипон Модрича, петина од Бања Лука, Троица од Славија, Источно Сараево и така натака. Така да, кога е опен... Да, малко е полабаво. Полабаво, дефинитивно, да. Така, меѓутоа е сепак меѓународен и сепак нема она што велиме баш е бозок играње, него се знае правила, сега, се вака, правила. Видете вака сега, Германија доаѓа со авион, 4 дена седи у Скопје, 20 луѓе, нивен доктор, иако ние имаме 5, да. Они си носат нивен доктор, трошат 10-12 илјади евра за овој турнир. Зошто? Можат дотидат со тие пари у Колумбија на Светско или у Малме, у Шведска сега, не е битно. Тие доаѓаат у Скопје. Епа не може сега ние да не се покажеме на нивниот гест, ние да правиме некои утки. Значи, ние две комбиња ги чекаат на аеродром до Континентал, па секој утро ги взимаат и така. Значи, мораме... Да, организацијата ќе биде на... Па нема да ти дојде другата година. Така, работата да се привлече што по-атрактивно... Сега ќе се бори нивен борец со борец, не знам, било... И сега да се направи некоја намештаљка. Ќе рече, добро, ја зашто се дигнав од Германија? Апла дека сум победник ме прогласил, тука значи такви работи нема. Ама доброто е што да речеме секоја екипа делегира свој судија. Са на едно борилиште никако не се поклопуваат двајца судии од иста држава. А има четворица судии. Значи не може да се влијае на резултатот, ама баш никако. Так. Ајде малку сега ќе ми простиш што ти тоа тебе на страна сега малку со нашата Катерина ќе поразговараме. Сега на последното првенство, што беше ова? Интересно е што ти овој последниот медал во џудо го освои. Па да. Како дојде до тоа ти од џиу-џитсу да тиеш во џудо? А да е уште поинтересно се работи и за голман на репрезентација у 15, у 15. Да. Мислам ова е нешто, а девојката се занимавала и со ракомет. Па два тренинга дневно има на Сабајле, има голмански тренинг со еве да го поздравиме Дарко Рунтев, он е приватно тренира со него. Како стигнуваш? На вечер или е на джиу-джитсу или е на джудо? Па половина од денот ми е помина во у спорт. Имаш време за учење? Па имам време. А за излегување кон? Имам и за тоа време. Од 24 часа, а имаш и за спијање и за одмарање? Богу. Имаш време и на компјутер да седнеш малку? Или на Фейсбук? Па, има. Ова е од 20... Колку часа има еден ден? 25 часа кај тебе? Колку има? Од 24... Станува порано. Станува еден сад порано. Што, еве, гледаме нека... Джиу-джитсуто ти е тебе, како би рекол, прва љубов во спортот? Или имаш нешто, некој спорт кој што повеќе ти привлекува? Фудбалот и џиу-џитсуто од секој сум ги сакала и не планирам да се откажам од нив. Иако имам многу тренинзи. Овде, фудбал каде тренираш? Во клубот Џиџи. Во клубот Џиџи каде е тоа? Тој е матичен клуб. Тој е во 11 октомври се тренинзите во Балонот. Таму е голман, меѓутоа во У15 во репрезентација кај Добре Димовски, да ги поздравиме Снежи и Добре. Поздрав до Добре Димовски. Година и пол веќе е во У15 репрезентацијата. На сите собери е редовен. Се разбира, од 7 голмани на последниот собир беше одбрана она и уште едно девојче, беа 7 дена на надпревари во Црна Гора. 5 голманки отпадна
Интересното е што она у фудбалот убранењето е неполна година. Иначе има 14 години, играш со година дена постара генерација. И да. Како прв гол баш на репрезентација? Па мислам има резерва си или играш во првата постава? Па понекогаш сум прва, понекогаш сум резерва. Едно полувреме брани, другото ќе брани, другото. Што вика, добре викали, се лутили. Како ви како селектор? Па како селектор е супер. Супер тренира, супер објаснува. И вика само да се тренирам и дај Боже на во Македонија. Постапките на Наташа Андонова? Не Наташа Андонова. Ама да се тренирам и ако даде Господ на двор од Македонија да се излезам. Да направиме некој договор, не знам. Трансфер и татко ти ја се ослободи од тебе да не се готово. Со девојче расчестив. Со Господ напред ќе видиме. Александр, точно ли е дека оние кои што стушно нешто па така ми е интересно, ти веројатно ти ми кажеш повеќе. Дека оние кои што тренираат джиу-джитсу многу полесно успеваат во Ultimate Fight? Па нема, не може да се замисли ММА и борец без джиу-джитсу. Не, има други, нали, тренираат класично карате традиционално по вакво, па теквондо, па ова, па идат да, не, јас зборувам токму за джиу-джитсуто. Значи, не може без джиу-джитсу борец да излезе ММА и да се бори. Некомплетен е. Значи, прашање ово што беше за Катерина за джудово, например, кај нас джудото е еден дел од джиу-джитсуто. Она затоа добро се снајде и на турнирот во Прилеп. Кажи ми како излезе тоа да. Па добро, имаме не да брани. Да, не, баш буквално да ги брани боите на так. На џудо клубот Ипон. Јас сум со тој со џудо федерацијата у добри односи, имаме соработка добра. Так, на мојот турнир дури два клуба џудо, два џудо клуба учествуваат. И конкретно овој џудо клуб Ипон ја ме контактираше да ја земе Катерина да ги брани нивните бои. И се испостави дека направи добар потек затоа што практично она загуби од актуелната балканска шампионка. Значи дојде до финале и изгуби од актуелната балканска шампионка. Дури пред борбата сите и вика Катерина сега тоа ти е 5 секунди ти даваме, ќе бидеш на грб. Ама бога ми малку се намачи девојчето. После тоа прииде, се поздравивме, се запознавме, вика колку години вежбаш џудо? Она и вика ја не вежбам џудо, ја вежбам џудо. Не знам, 3 тренинга, 5 тренинга. А на колку тренира си била, вика, ова ми е прв турнир од джудо. И сега малку, сега кој веруваше, кој не е ни битно. Сакаме да се обидеме... Во джудо? Во джудото, сакаме да се обидеме. Сега дали тоа ќе биде обид за да идеме подалеку, како ете, да тргне она во тој олимпијски спорт. Во секој случај нема да и штети ништо, доколку подобро го владее джудото, за во джиу-джитсуто што погоре да стигне. Зашто кај нас джудото е еден дел од... Джиу-джитсуто е или не е олимпијски спорт? Не е со тенденција да биде 2024. А джудото е? Джудото е. Може ли да се надеваме нека набрзо, макар во джудо ќе ја видиме во репрезентација? Не знам. Ако се реши? Не знам, многу тешко. Ние сега последна во Олимпијада, само Катерина Николовска беше со вајлд карта, ако не се лажам. Само една джудиска имавме. Па не знам, со Господ, дај Боже, зашто да не. 2024 имаме најава дека ќе дојде. 2024, тоа што се 6 години, ти имаш тоа 20 години, тренирот ќе биде идеално. И се надева многу поголемо искуство позади себе на твоје конто. Идеално. Па виде, тоа на 3 години поред државен првак во две категории. Сега, добро, немаме ние во Македонија некоја конкуренција, тоа е точно. Па добро, ама... Меѓутоа, она, во незината категорија конкуренција нула, па мора да ја пријавуваме во наредна категорија со постари, за да има малку да осети борба. Имали... На последниот Скопје Опен, она ја победи 10-9 светската шампионка во джиу-джитсу, словенка, и после настана таму некој скандал, они не можеа да се помират, од 10-9, па дојде да прогласат 11-9 за словенката, не бил впишан Ипон и така натака. Малку настана некоја неубава атмосфера, меѓутоа јас како домаќин не сакав да нешто, меѓутоа 10-9 резултатот е тој, она ја победи, губи 5 пати од неа, сега ја победи. Да, сега на последниот... Ќе биде ли пак тука? Нешто повредено е, мислам... Или намерно? Повредено. Не знам.
Она беше на стручна специализација во Словенија сега 7 дена иначе. Таму тренираш. Во кој клуб? Не, на Фара беа. Собрани, они беа практично од Словенија од клубови, јас ја пријавив, имаше од Аустрија, од Хрватска, јас ја пријавив не од Македонија. Практично ние се работуваме, нели? Значи како да е Катерина, ти почна меѓународна кариера да бркаш. Вака или онака, дали да. На овој начин, оној преку турнири или ете на специализација некоја, или како и да е, веќе Македонија ти е мало претпоставо. Па. За џиу-џицуто да. За џиу-џицуто зборува. За џиу-џицуто да. Како се чувствуваш ти, ќе искочиш на борилиште, имаш ли трема? Сепак си Сепак си за нас, барем дете од 14 години, нели, гледаш, се собира публика, вика против тебе, по тебе и така натаму. Ги слушаш ли што? Посебен тренинг е тоа. Кога ќе влезам јас на борилиште, не слушам никој. Кој сака нека збори, што сака. Јас само тренерот си го слушам. Тоа е што посебен, ми кажува. Посебен... Како можеш да го слушаш? Тогава галама да го слушаш. Посебен тренинг. Посебен начин на тренирање. Како да слушаш еден глас со 100 гласови? Со сите така работиш? Па, скоро со сите, што ми се борци, што така, така. Што даваат надеж некаква. Со колку борци ќе биде клубот? Мојот оваа година ќе биде со 10 борци. Зошто? Секоја година имам преку 20-25. Тука им е, дома им е, ај да проба детето, ќе изгуби, тренерот крив, судиите криви, турнирот крив, новина, све сите им се криви. Се родителот приоѓа, ај да почне дете во некако во ред, ама никако не смее да изгуби. Викам, луѓе, па сега... Катерина, не изгуба, е, добро. 50 турнира изгуби, доека да почне да победува. Како она? Не... А што ја кажеш? И јас сак. Сега оваа година решив само моите 10 ударни борци, што немам, практично ја немам со борците проблем. Немам проблем со родителите. Со родителите. И сега, со оние родители што немам проблем, со оние борци што ми се проверени и сигурни и што немам никакви проблеми. Фала Богу, луѓето погрешно разбираат, вика што поише борци, што не што поише борци. Ја борци имам 250, може и 300 има оваа година. Нешто повеќе борци. Моите 10. Нека земат 10 злата или не мора, што повеќе. Така. Да ми се проверени борците да неам нервози. Значи стварно се стресни тие денови, кој не организирал не знае. Добро, а што родителите тоа ствари? Лечат комплекси преку децата, мислам, не ми е јасно. Секој спорт е така. Добро, меѓутоа, ова е спорт каде што, како да кажам сега, нема финансиски, некој голем финансиски фидбек, барем за сега. Нема подпишување договор кој што вреди 10-15 милиони евра. И така натаму. Еве што ќе добие? Знаете, тој родител ако не го возат дете, знаете, детето биде второ или трето. Знаете, детето кога го доживува најголемиот стрес. Ова е докажано, мислам, сум го читал од книга. Кога се враќа од турнирот на кај дома у кола. Дали ќе го карат или го карат родителите? Најголемиот стрес на детето е тогаш. Така. Значи ретко. Веројатно родителите даваат поддршка и детето и кој ќе изгуби и кој ќе победи, меѓутоа повеќето се, па јас сум гледал се тепаат на фудбал. Родителите, деца мали играат фудбал, тие се тепаат. Која е логиката? Катерина, што е презентација во фудбал, зборувам. Последната утакмица која беше? Да се сетиваш ти? Па, имавме во Црна Гора. И сега скоро? Во Црна Гора, со Србија ви беше последната изгледа. Со Србија, ама... Што направите? За жал, изгубивме. Колку гола прими се? Па, два. Два, ти еден, другата гол манка, да. Така беше. Кажи ми, со вашите врстнички, вако до 14-15 години, тука ли сме негде или се многу по-добри од нас? Па, во нашиот клуб и нема многу девојчиња. Добро. А другите репрезентации? Србите се подобри екипи имаат од нас? Па не знам тоа. Они овој систем, се добри на свој овој начин. Систем U15, U17, U19 го имаат многу порано почнато како проект. Не, секам да дојдам да испровоцираме еден одговор од Незе, дали кога јас знам дека сите они се и финансиски, можеби и по квалитет подобри од нас.
Меѓутоа ме интересира од кога почнува тоа веќе раздвојување веќе на многу подобри и односно кога почнуваме ние да заостануваме. Значи тоа ми е онаков така они прашањето. Ако они со 14-15 години се тука некаде егал, тоа значи дека веќе кога доаѓа тоа не моменти на професионализам 17-18 години, кога веќе почнува фудбалот, постоено станува за женски фудбал, посебно за женски фудбал. Значи тука некаде на тие години доаѓа одвојувањето, почнуваме ние да заостануваме за жал. Па добро, сега идејата значи на Добре Димовски е токму таа да он од нивната У15 репрезентација барем неколку девојчиња му префрли на колегата што ги води У17. Па тој од У17 барем 2-3 девојчиња да ги префрли и така да дојдеме до таа репрезентација во женски фудбал. Се јас не сум стручен, меѓутоа сум го слушал добре како ги објаснува работите тоа е, и сосема сосема исто. Тоа скокање генерации може да биде понекогаш и месо две острици. Значи тоа го направи не скокање, не мислев на скокање две генерации, него пример сега две или три добри девојчиња да кои ќе напунат 16 години да влезат во У17 репрезентација. Тоа не е спорно зашто и во машкиот во машка кондиција се обидат да го направат тоа. Па имаме супер генерација 19 години, супер имаме У17, 19 и на крај испадна препоследна. Да. И во едната и во другата. Значи не може да нешто може една, две девојки да рипнат, ама не може да рипнат цела една генерација, да ја представиш ти како, еве, у 15 игра како у 17, по 20 гола ќе примаш. Да. Еве сме на еден турнир, ова е во? Ова е последниот во Прилеп. Така, во джудо. Како ја прогласуваат за победник. Тоа е десната слика, тоа е десната. На средната слика се спрема. А левата слика е интересно што баш таа борба е финалето, балканската шампионка е на колена Катерина. Пробува нешто се обидува и така дојде до израз таа слика како Катерина, што се обидуваш? Шампионка на колена, па тоа е. Што се обидуваш му нека на лева слика? Тоа на крај. Да ја кренеш и да ја свртиш некако, што и беше? Па така нешто. Да ја кренам. Само сега коми. И да ја свртам на грб, ама. Така? Сепак искуството таа балканска шампионка тренира само џудо. Она која би дошла од џиу-џицу не би можела никако да ја победи Катерина. Не, по дефинитивно, тука има и удари, нели? Секој во своето поле си е... Така. Не рековме каде ќе се одржува оваа година турнирот ќе биде по прв пат во Кисела вода, во Невена Ѓорѓиева Дуња. Секоја година сме го правеле турнирот во Општина Центар. Општина Центар никогаш на никој начин не ни помогнал, освен што ни ја давал салата. Добре. Сега Општина Кисела вода, еве јас клубот го водам скоро 20 години, почна некако да помага и ние се решивме прво од една патриотска причина, пошто живеам во Кисела вода и клубот е во Кисела вода и федерацијата е во Кисела вода, да го префрлиме турнирот, ваков значаен турнир, во Кисела вода, а и плюс што општината оваа година плюс ќе патриотска нели наслова плюс за другите не се патриоти. Морам да го кажам тоа, тоа е така. Кажи ми вака, зошто тоа е во училиште? Да. Во училишна сала. Во училишна. Не во училишна, него во зошто не е во некоја сала каде што има трибини каде што може да се или има? Па не, ова не е во училишна сала, него е во саливе што ги правеше агенција за мали спорт со трибини. Пазете, тоа не е некоја сала, нешто каде што се задоволени добро, сите критериуми. Добро, ги знаеме тие сали како така се. Така е. Значи немаме посебно за судиите за соблекување, немаме так. Посебно за мерење, нема многу работи. Ама затоа е Скопје Опен, значи не е балканско, европско, светско. Да е балканско не би ни можеле да организираме во таква сала. Треба колку пари бара една ваква организација? Па негде до 3-3.500 евра да се покрие се. Кога би имале повеќе пари, би може да поголема сала, каде што, да кажеме, би ја заемале автокоманда или Борис Трајковски, да кажеме. Па автокоманда и јас не би се гордел многу, ако кажам дека турнирот е во автокоманда. Што е поразлично од искршени прозори? Не, зборувам дека однос на публика, дека може да соберат повеќе публика, повеќе гледачи. Па видете, од тој аспект, например, ние кога го однесовме представникот од Балканска федерација во Борис Трајковски, он велеше многу големи трибини, колку и да дојде народ, празно ќе биде. Така да тоа и не е некој услов. А колку народ доаѓа да ги гледа овие турнири? Па видете, доволно е само родителите на борците да дојдат.
па салата се пуни, значи не е тоа проблем. Не е тоа проблем. Задоволни сме ние, бесплатно не влезот, така да вака и некој што ќе еве по телевизија, што ќе види по реклами, го интересира спортот, ќе дојде ќе изгледа. Не е тоа проблем. Со мене публиката дали ќе дојдат борци, дали ќе биде све добро, дали ќе нема повреди. Так, тоа е најбитно. Треба докторите да си седат да си пијат кафе, да не реагираат. Значи, тоа е за нас како организатори битно, не да ги носиме со скршеници и нешто. Тоа не се случило. Така, спонзори имате? Па нема за сега. Сега за сега нема, меѓутоа се надеваме дека до крај на... Сега за сега нема, за две дали почнува турнир. Па се надеваме дека нешто некој ќе се јави. Так. Се надеваме, па ќе се јави некој. Ќе видиме. Дали може би не е атрактивно, не е олимписки спорт, малку застапен по медиуми и сега луѓето не знаат, се као тоа не може да го изговори џиу-џицу, не да даде пари за тој спорт. Ќе видиме, не знам. Добро, меѓутоа малку поголема кампања може би да стимуле. Јас знам многу спортови сега да не именувам, нели не е фер. Нема да им даде агенција или нема да им даде општината, нема и го откажуваат турнирот. Па ти немаш срце. Ти не си спортист. Па ти џабе мене, па ти не мораш никад да ми даеш пари. Ти џабе ми ги врзуваш рацете. Ја ќе затворам очи и тренирам. Така да не се сложувам јас со тоа, сега нема спонзори, нема, да сме живи и здрави. Еве велиме тренира џудо, тренира фудбал. Сега децата нели не зборувам за Катерина. Катерина како да ќе се исплива на било што и во било кој спорт нека е, нели? Луѓето си се така е, меѓутоа. Јас сум имал многу добри борци се откажале. Меѓутоа се работи за организација на ваков турнир, не се почнува без средства. Јас имам некоја информација дека кога ќе успееш да организираш 10 турнири, 11-тиот е веќе се смета за традиционален и мора да го покрие државата. Мислам агенцијата за млади и спорт или министерството за култура. Така е со некои пеливански турнири, борење, златен гонг, да решеме некои што имаат традиција, ама тоа е таа бројка е 10 пати. Сега колку е тоа, како ќе треба законски да се види, сега ние уште следната година да издржиме, се надевам дека веќе ќе биде полесно. Во однос на обезбедување, ние никогаш и не сме барале пари, да се разбереме. Ние велиме вака, купете ги медалите, пекарите, купете ги соковите, платете за судиите хотели, платете дневници, платете, ние не бараме пари. А сте разговарале со компанији кои што имаат, ете, произведуваат сокови, сендвичи, сендвичари, ако ништо друго, хотели, бар да може... Одговорот е горе-доле секогаш ист, или касно сме им кажале, или за таа година буџетот им е затворен, или не знам. А што треба за сендвичара, кога да им кажете? Не, не, па, страшно. Сендвичара, кога треба да почне да прави сендвичи за следната година? Да, да, така е, така е, така е. Јас, например, имам ситуации со пријатели, што кој ќе заврши турнирот, велат... Што не кажа? Вика, бе, малку порано кажи ми за да знам за... Викам, еве, до година е на 10. Имаш 364 дена, еве, унапред ти кажувам. Са турнирот завршил у недела, но понеделник ми вика што не си кажал порано. Еве ти кажувам за до година. Тоа е тоа, таа логика. А пријатели? Тоа е таа логика. Значи, колку порано да ти кажам. Ако ние сме имале случај, кога ќе дадеме, сега да не именувам фирми, кога ќе дадеме порано, дебе рано, има време. Кога ќе дадеме, леле, да дојдете малку порано и така тоа се тие македонски. Нема врска. Не е битно тоа ништо. Значи турнирот ќе дојде и ќе пройде и се ќе биде како што треба. Многу држави чекам да дојдат, значи на вистина организација. Два дена пред турнирот, 30 луѓе сме организација. Сите работат без пари, никој денар не земал. Еве, тоа не е тајна, тоа е, ми е гордост да го кажам. 30 луѓе стојат позади мене само во организација и никој пари банка не зема. Тоа е тој ден, тоа е таа љубов, тоа е спортот, тоа е боречката вештина. И секој сиен или на своја позиција. Добро, другите клубови од Македонија ти учествуваат? Да, апсолутно. Кои се учествуваат? Па сега вака, имаме два клуба. Мислам, од... Нема врска. На пример, имаме два клуба од Битола што се веќе пријавени. Имаме два клуба од Штип што се веќе пријавени. Имаме најава во Прилепсе Видов со клуб од Кочани. Значи, имаме повеќе клуба од Скопје. Така. Добри 7-8 клуба од Македонија ќе има. Па само тука се 100 борци. Да, и уште 17, односто 15, ако дојдат. Сега видете, многу интересно е што не вазата, кај нас е една дисциплина,
или онака позната бразилска џиу-џица. Само што е неважната призната, нели, во светската џиу-џица федерација, многу така. Многу е сега атрактивна и актуелна. Најголемите идеи, пари, желба доаѓаат од Емиратите. Они многу имаат вложено во тој спорт. Дури им е предмет во училиште. Покрај физичко мора да има и тренинг на ваза. Да. Имаат вложено многу пари, значи многу пари, 50 милиони евра. Имаат ангажирано 200 тренери, 198 бразилци и 20 французи. Таму живеат преселени, платено се за да ги вежбаат децата од Катар, Оман, Абу Даби и така натаму. Е сега, да речеме, таа дисциплина ние полека ја форсираме, сакаме ете да ја и овде представиме. И оваа година на Скопје Опен две борилишта ќе има за неваза, а две борилишта ќе бидат за борби. Сега ќе кажеш дека ова нешто ново во Македонија сега? Па ново. Хајде да речеме не е ново, ама не е толку познато. Значи луѓето тоа го препознаваат како бразилска џиу-џица. Сако ќе кажеме бразилска џиу-џица, а да сме чуле. А не е тоа. Па официјално не е тоа, пошто е неваза. Неваза е она што е признато од Светската џиу-џица федерација. Неслучајно што сите таму даваат пари. И сега ние тоа го, одошто вие тоа го работите. Неваза. Невазата е дел од џиу-џицуто. Еден сегмент. Добро. Се работи значи и во делот на борбите, се работи и како сегмент неваза. Е сега многу на пример Катерина ќе ја спомнам. Она е пријавена во низината категорија борби и во низината категорија неваза. Ќе се бори ваму, што ќе направи? Ќе направи, ќе се бори и ваму. Меѓутоа невазата е само борба во партер. Значи џудо, комбинација од џудо и комбинација од борба во партер. Са тоа во светот е многу атрактивно, многу. Па посебно во Ultimate Fight, во ММА и така натаму. Кенас како? Па ете, правиме сега се бориме нешто. Па е атрактивно, да. Дури имаш некоја представа, извините, прекинав, колку деца луѓе во Македонија се занимаваат со овој спорт? А, па сигурно преку 300-400. Тоа е онака баш бројка сигурна 100%. Веројатно некој што тренира, што не е кај нас членка у федерација и така натака, сега имаме преговори, договори со некои клубови и сакаат да станат. Може и многу поише. Па, добро, сега ние не форсираме, не сакаме да се не е па секој да дојде у федерација. Сепак треба да има некоја лиценца, треба да има некое познавање и така натака. Така да оваа година баш онака невазата ќе форсираме. За невазата си има други суди, друга техника и така натака. Секој Скопје Опен изминат, имало едно борилиште за неваза. Сега ќе ставиме две. Затоа што очекуваме борци токму од Грција, од Албанија и неколку клуба од Бугарија, што ќе дојат само за неваза. Нема да се борат у борби, ќе се борат у неваза. И двата клуба од Битола ќе се борат само неваза. Браво. Така да, ете, сакам да кажам дека од пет нижили се трудиме нешто да направиме, да прикажеме, да представиме пред народот, па... Добро, меѓународна федерација е европска, не ви дава некој помош? Е, па сега ќе ви кажам, ја последната колумна што ја напишав, побарав да се стави на европскиот сайт евент, дека со плакатот што беше прикажан со 10 страни преведени на англиски категории, се како што е прописот, како што бара европска. Они викаат, ние во Полска изгласавме едно правило, мора 500 евра федерацијата да плати за да го направиме евентот. И тоа значи доведе кај мене, значи до експлозија. Ја напишав една колумна каде што викам, луѓе, дали сте нормални, наместо ви да дадете 500 евра? Така, вие ни барате. Вие ни барате 500 евра, па ние 500 евра да имаме. Еве ја викам вака, дајте ни 500 евра, ни едно дете нема да плати ни спиење, ни котизација. А ќе кажам дека сте платиле вие. Така. Се вие наместо да ни дадете 500 евра, вие ни барате. А зашто ни барате? За да ставите евент. Па ја имам доста пријатели низ Европа, вашиот евент не ми треба мене. Ја кога сум отишол во Сарајево, тој од Сарајево ќе ми дојде. Евентот твој не ми треба. Так. Или кога сум отишол во Германија у Гелзенкирхен бев, имам европски првак донесен на Шалке стадионот. Требата излегува 16 борилишта влегуваат на шини. Мене не ми треба евентот на Европска федерација. Некако, не знам, може да ние за Европа, за некои европски земји 500 евра зима буџет, Словенија има буџет 200.000 евра. Буџет има 200.000 евра, 500 евра ќе даде, ќе има евент на европскиот сайт. Сега да ја прашам Катерина, кој буџет? Од која земја ти се најтешки противници? Па,
Која ти била најтешка борба во кариерата твоја? Па, не знам баш, ама... Сите се на некој начин тешки. Па, давам се од себе. А колку борби, ајде не те прашам колку борби, сигурно имаш многу. Оваа балканска шампионка во джудо, каква беше? Тешка. Не можеше да кренеш никако. Добро, ние дадавме 5 секунди, издржа цела борба. Не цела. 2 минути издржа. Добро, она уште млада, ајде не кажеме мала, уште си млада, добро е пред тебе. Добро, беше не праша на колку джудо турнира било. Викам, луѓе, прв турнир, доаѓаме чисто да видиме. Знаеш, една од целите на оваа емисија е не само да поразговараме вака со на посериозни теми, ова е така, малку ми е по-измешана емисија, заради тоа што не само што разговараме на сериозни теми во секој случај, туку целта на емисијата е да промовираме млади спортисти, оние кои што утре ќе го носат грбот на земјава, нели, на меѓународен план и ќе ја промовираат Македонија како собствена земја. Очекуваме од тебе до прва. Значи, во наредното да бидеш во било кој спорт, кој да го избереш, фудбал или овај джиу-джитсу, џудо, пинг-понг, може да ќе тренираш, не знам. Да бидеш успешна и да се гордееме со тебе како иде. Јас и таткото ќе седиме на страна, нека вика, и јас ќе се гледам како ти се бориш и ќе најдеме како да е. Со Господ напред на 10 ноември. На 10 ноември ќе се натпреварува што очекуваме, што може да очекуваме од Катерина. Па видете, знаете како се сите мислат дека е у Скопје и мора. Не мора, тоа може па, само некој лайк може. Ние имаме да многу полесни турнири негде надвор кои ќе отидеме, помалку борци, полесни борци, нови деца, так. Нови. Сега Скопје Опен прерасна во еден турнир каде што не може да се прават калкулации. У категорија ќе ти дојат 8 луѓе, што правиме? Александр, се сетиваш, од првиот турнир пред 8 години, ова е 9-та рече, до сега порастате квалитетот на самиот турнир, зборувам, и во однос на квалитетот на борците? Да, апсолутно. Прво, нашите борци преку државното првенство. Па почнавме да работиме Куп на Македонија, веќе втор турнир, па Скопје Опен трет турнир. Значи ние три турнири имаме само во Македонија годишно. Покрај оние летни кампови, тренинг и така натаму. Извини, значи тоа е многу или малку? Па ја мислам дека е малку. Може и повеќе. Па може и повеќе од причина што некои држави, да речеме во Црна Гора, да речеме во за жал Србија, не знам зошто поди надоле со џуџицуто. Имаат многу добри борци, а немаат турнири. Па ние сме оделе у Србија на 5 турнира. Се нема турнири у Србија. И нас не достига. Алекси, над се така и ние. Темери, не така и ние. Се тие турнири ги нема. Се како ние, каде да... Треба да одиме далеку, да потрошиме многу пари. А искуство се стекнува на тие турнири. Апсолутно. И сега тоа ми беше зборот. Да речеме, Република Српска има... Само они имаат нивните турнири се 6 или 7 турнира. Он не мора да оди нигде надвор. 7 турнири има. Босна, Сарајево... Е, па, они се сега со Босна и Херцеговина немам искуство. Значи, знам за српскиот дел, барем они имаат федерација. Источно Сарајево, Бања Лука, Модрича, кој е уште еден Добој, сега да не ги набројувам. Меѓутоа, сакам да кажам, еве, ние да имаме во Македонија 7 турнира, не мора да одам надвор. Ќе биде доволно? Нема да биде, ама ќе отидам на 3 турнира надвор. 4 пак ќе имам 10-12 турнира година. Па ние сега сме отишле оваа година на 12 турнира. Два пати оди у Словенија на турнир. Три пати оди у Црна Гора. Еднаш оди у... Сега не чека на трети, одиме у Бугарија. Сега на трети, за недела ден. Тоа ќе биде како припремен турнир за Скопје. Да речеме. На 10-ти имаме Скопје Опен. На 11-ти во Борис Трајковски има џудо турнир. Па се сака и таму да се бори. Значи, добро е што повеќе турнира да имаш за искуство. Ти не можеш да знаеш дали знаеш или не ако не влезеш на борилиште. А кажи ми како котираме во однос на сите овие држави? Па последната ранг листа бевме 17-ти. Во Европа? Во Европа. Тој не е така. Русија прва. Тој не е така. Германија втора. Па да ви кажам право, јас мислам така.
Не, тоа каде, не... што е, каде што е право, кажувам се, и овде мислам дека... Зборува во однос на она што се вложува во овој спорт кај кинаста... И тоа, видете што е интересно. Интересно е што тоа рангирање се прави на тој начин што се собира вкупниот резултат од сите борци. Е па сега, на Балканското првенство Грција имаше 250 борци, ние имавме 15. И шако се собере... Шако се соберем, не можеме ние да се мериме у ранглистата со нив. Меѓутоа, добре, 17-17. Што не очекува стедно сега да ги големи надпревари? На страна Скопје Опен ќе биде и ќе помине, не? Од Европски и Балкански и Светски првенства... Балканското првенство во Атина заврши пред месец дена. Не учествувавме, за жал. Добра шанса беше тоа е Балкански и Светски куп. Значи, добра шанса беше она да брани трето место или доди нагоре. Од причина што оние што го разбираат, што ги разбираат категориите, одма ќе ме сватат за што зборувам. Значи, она сега ќе наполни 15 години влегува во кадетки. А ќе биде најмала во кадетки. Ќе треба да помина 2 години, она да наполни 17 години, па да биде најстара во кадетки. Ќе биде многу потешко од следната година. Ова беше многу, многу, многу добра шанса. Меѓутоа ја пропуштивме. Кога најдовме спонзор, заврши првенство. Не заврши првенството, не ни ја прифати апликацијата. Сега да не ви објаснувам што и како. Организаторот? Беше... Организаторот, практично, пошто грк, не ни ја прифати апликацијата. Бев не спремни да платиме пенали. Добро, вие како федерација, што живеете? Што да ви кажам, мислам, да не направиме некоја поголема белја, ако... Не, нема да направиме белја, мислам, не е битно... Не е битно кои организации така натаму треба да даваат пари, даваат или не даваат. Меѓутоа, како федерација, пошто е во живо емисија, јас многу мрда можам да отидам сега позади, и ти беше као, нели, на джиу-джицу да се. Ти видев како е на грпу ќе те лега. Одма. Ме интересира спонзорство по компанији, се оди, даваат, не даваат. Не мора да е пред... Првенството е како годината, нели? Добро, сега маркетинг служба си имате ли? Не, вака сега, значи државава направи некој ваучер систем. Добро. Со Господ напред, дај Боже тоа да профункционира. Секоја федерација, клуб и така натака и поединец дури може добива ваучер и ваучерот ти на некој начин го продаваш во фирмата, фирмата му одбиваат од данокот на не од данокот од ДДВ-то, него од данокот на добивка. Сега практично фирмата е заштитена. Ќе ти даде 500 евра, ќе си ги врати. Така е, така. Ама кај нас е многу тешко тоа да му го објасниш и докажеш на тој стопанственик. Газдата уште не он зна. Уште не верува. Не, ја не давам, не, тоа после немој компликации, сметководство ќе ми направиш, е така функционира. И сега затоа владава или како или не знам која влада тоа го направила, не е ни битно. Добре. Агенцијата за млади спорт ти дава ливче ваучер што тоа е поголем доказ више од тоа каде така, што пишува влада на РМЕ, па не можеш ти да го лажеш се, тоа е влада на РМЕ. Купи ми го, човече, ваучерот, однеси го сметководство, тоа е твојата обврска. Дај Боже да профункционира тоа. Па да се надеваме дека ќе профункционира за доброто на целиот спорт во Македонија. Апсолутно, апсолутно. Сега тоа ќе биде, например, фудбалот ќе добие најмногу ваучери. Па ракометот, па и така надоле. Сега, кај да сме на ќе добиете... листата, ќе добиеме некој ваучер, се надевам дека тоа ќе биде многу полесно да дојдеме до некој спонзорство. Вака, зборуваме. Бараме, никој ништо не ни дава, не можеме да докажеме дека тие пари му се враќаат. Зашто порано па се правиле оверзации, па ти дадов, па да ми ги вратиш пола на некои такви. Но, може би зашто тој закон за спорт, тие измени што беа или допрва треба, многу малко се објаснува, не знам, ме дори и ки нас новинарите не се... По-паметни работи имаме, секоја година избори. И ки нас не се... Ки новинарите не се најразјаснати да можеме да разговараме на таа тема. Значи, колку се ослободува? До колку се ослободува? Така е. Кога? Да, како? Кој е начинот? Ако е цирка 150 евра ослободени, 50 се плаќаат по... Значи, се уште не можеме да... Добро, сега мислам да дека... Сега мислам дека има некои точни, прецизни бројки. Моје некое мислење е дека пак ќе треба да пројадат 2-3 години да луѓето се уверат дека е тоа точно и така. Например, еднаш која ќе даде и која ќе види дека практично функционира, тој веќе ќе дава секогаш. Сега тука е проблемот да не направи кикс, ајде така да речам, Државата, тоа да функционира све перфектно со УДП, со сите, целиот систем да се затвори и да тој што планира да спонзорира, да знае да ќе дадам,
и тие пари ќе ми бидат одбиени, нема да трпам. Нема да ми се направи поголема главоболка. Нема да платам данок на тие на добивката, значи јас сум вложил таму не платам на Не, нешто, како и има, да, има точно утврдени проценти. Во ред е. Колку е за олимписки спортови, колку е за индивидуални, колку е за екипни. И сега тука е таа дебата што треба малку поише да се. Меѓутоа ние сме мала федерација, она што го па малку викаме. Па малку пари ми треба. PR стратегија, маркетинг стратегија, па да имаме човек за тоа, тоа само да си го брка. Па не можам да бидам сега шофер, ја возам, тренер, ја да ја кажам, ја болело, ја да ја дам апче. Татко, пали ми веш татко. Татко, па дома татко, па ваму да објаснувам за сметководство, па сега да запишам и сметководство да бидам. Види, тешко е, немаме... Во секој случај треба екипа. Треба екипа, не може да функционираш. Треба екипа, рече 30-тина души, тие 30-тина души не ти помагам текот на годината. Ама тие се тој ден таму. Сега во моментов околу мене се... А колку клубови има во Македонија? Па 8, а 8 се активни се. 8 активни? 8 активни, да. Што у суштине и не е лошо. Па фудбал 8 се у втора лига, колку се? Не, повише се у втора лига, ама 10 се у прва. Па не е лошо, значи. Далеко од тоа дека е лошо, јас не се жалам, добро е. Ако идеме по некоја нагорна линија, 9 години сме федерација, горе-доле сме 9 клуба, еден уште нема решение, едно спорт земено, чекаме да му излезе. Па за 20 години ќе биде 20 клуба. Како и да е. Како и да е. Имаме уште 2-3 минути до крајот на емисијата. Мене ме интересира да направим уште еден повик до гледачите. Значи, во салата на... Невена Ѓорѓиева Дуња, независна Македонија, 10 ноември, турнирот започнува во 10 часот со Бајле, отварање. Имаме најава дека ќе дојде градоначалник и директор на Агенција за млади спорт. Сите се добредојдени, се разбира, тоа е значи еден турнир од висок ранг, на највисоко можно ниво. Самите држави што ги кажав што ќе бидат таму присутни говорат за турнирот, не мора ја ништо да кажувам тука, они си кажуваат. Ете така пренесуваат поише. Кој ги дели наградите виш? Па сега за купот на Македонија на пример ги делеше лично градоначалникот. Он кога дојде и кога виде, он уствари не знаеше што е джиу-джитсу, вика како тоа, што е тоа. Ај, баш ми е мило, вика, да дојдам, финансиски не поддржа, ве молам, вика, сакам пехарите, јас да ги давам. Вика, мене ќе ми биде многу мило. Кажете ми, вика, колку сад да морам да си одам да се вратам. Еве ви телефон, вика, јавете се. Мусаев ме у два и пол дојде ги делеше пехарите. Некако, баш ме позитивно онака ме израдува. Па така да... Би било убаво, значи, да... Градоначалник на општината не. Така е, така е, така е. Ако може господинот Кајски, јас се знам со него и лично, знам дека е човек кој што го сака спортот, кој што вложува во спортот, кој што овај. Па ние дадовме пред 20 дена едно писмо до Агенција за млади спорт, каде што бараме значи финансиски да не поддржат и бараме да ги известиме дека на тој ден значи, имам многу так. Јак турнир. Сега ќе видиме. Познавајќи го човекот, знам дека нема да се не е суетен, не е било како, верувам дека ќе излезе во пресвет. Барем се надевам дека ќе излезе во пресвет. Сега општината на пример и беше важно овој турнир да се пресели во Кисела вода од причина што 3 дена ќе има многу гости, многу држави таму, хотелите ќе им бидат, продавниците ќе живне малку. Па како да е 250 секој по едно кафе да се напие со 250 кафиња, тоа е тоа. Ја и од таа причина турнирот оваа година го преселив, значи од центар во Кисела вода. Па така да. Па следната година може би ќе биде во друга општина. Па видете како се, да не видам јас погрешно разбран, меѓутоа ќе бидам директен. Општина Ѓорче Петров да понудеше пари, ја у Ѓорче Петров ќе го направи турнирот. Ама нема. И мислам дека е логично така, нели? Не се работи за тоа во која општина се работи, дека е тоа се Скопска општина, дека се работи. Сепак турнирот е Скопје Опен. Скопје Опен. Тогаш нека дојдеш и Легов нека го отвори. И ви Шилегов нека го отвори, да. Скопје Опен. Еве покана. Господине Шилегов, поверете да го отворите. 10 ноември, отворите 15 минути, дојдете, видете, тоа се дечиња. Така, и ќе биде мило да ве видам. Јас према Европска федерација во колумната напишав дали детските солзи, таги, радости се појаки у Европа. А помали се у Скопје. Па исто, детската солза е таја. Така. Александр, мора да завршим. Завршуваме. Јас ви благодарам. Се надевам дека еве и господинот Шилегов, и господинот Кајски, и господинот на општина Кисела вода, Филип Темелковски, ќе бидат присутни на отворањето на
затворањето на додела на пехари и така натаму. Се надам дека ќе биде успешен, не се сумнам дека ќе биде успешен, што му 8 беа 9 ти веќе полесно. Да, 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 дефинитивно. Катерина, тебе многу успех во борбите во джиу-джитсу, сега иде на ред злато. Се надевам. Се надевам, не знам, јас сум сигурен дека оваа година ќе биде злато и многу успех во понатамошната кариера, ќе те следиме и повторно ќе те викнеме во емисијава доколку биде нешто. После на фудбал на тоа поле со добре. То после со добре лимо. Со селектора. Јас ви благодарам и многу успех во организацијата на турнирот и во натпреварите. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена. Крај, се гледаме по 7 дена.